Добро, сепак ова е прва утакмица, пак ние мора да се воиграме, ние сепак сме, така да речем, нова екипа. Почнавме со невозможна мисија. Се надеваме на сите победи. Имаме тешки гостувања во Радовиш, во Охрид. Со ваква публика јас верувам дека дома нема да имаме проблем, иако пак сите не смееме да потцениме екипи. Ама се надевам на влез во Суперлига. А колку може да не чинат било каков пораз во понатамошниот тек од шампионатот? Пораз би било катастрофално, затоа што и сега со оваа позиција што имаме сега седум победи, шест изгубени. За прво место скоро е невозможно, се бориме за бараж, за второ место. Кога би изгубиле утакмица, тоа многу, шест бода разлика се многу. И само кусо за струмичката публика, вечерва, иако не е атрактивен противник, но сепак добро ве бодреа. Баш така, иако не е атрактивен, сепак салата беше доста полна. Морам да изразам задоволство. Чест е да се игра пред ваква публика, со вакво навивање. И нека доаѓаат. Се надевам така дека ќе продолжи. Не очекува и потешки утакмици.